Енергетските ценовни потреси не завршуваат и веројатно тие ќе продолжат и во текот на наредните месеци, предвидуваат експертите. Ова значи дека цената на струјата се уште не го достигнала својот максимум, исто како и на гасот, но и другите енергенси. На самата берза ви ги објавуваат дневните цени, ви ги објавуваат месечните цени, ви објавуваат некои фјучерси идни цени, предвидувања во однос на моменталната ситуација и на вистина да речеме декемвриската, јануарската јануари како месец ќе биде многу висока цената. Се претпоставува дека во ниска тарифа ќе биде околу 300, а во висока околу 350, па и до 400 евра ќе стигнува. И сето тоа оди низ целиот квартал, низ целиот прв квартал. Доколку серијата на удари врз економијата продолжи, последиците ќе бидат разорни и долготрени, дополнуваат економистите. Дел од производителите најавуваат дека ќе извршат корекција. Се разбира дека суровините и материјалите исто така, бидејќи тоа представува инпут внатре, кој што влегува внатре се вградува во цената на производите, значи сите сакаат да ги коригираат. Она што во оваа ситуација повторно е исклучително важно. Прашање е дали ќе мируваат цените на струјата за домакинствата, иако надлежните уверуваат дека сега зголемените 10% ќе бидат доволни до средината на јуни. Но станува збор за воредна ситуација, па од тука и сомнежот дека граѓаните со овие цени ќе поминат уште 6 месеци.